Алармантно се шири овчата сипаница низ државата, а сточарите бараат итна типизација на вирусот и системска вакцинација на целото национално стадо. Од Сојузот на одгледувачи на овци предупредуваат дека состојбата со ширењето на болеста кај малите преживари е сериозна и дека секојдневно се појавуваат нови жаришта. Велат дека досегашните мерки не даваат резултати на терен и дека е потребна итна реакција за да се спречат поголеми загуби. И секојдневно на терен се соочуваме со информации за регистрирање нови жаришта во повеќе региони од државата. Состојбата се влошува и покрај тоа што се преземаат одредени активности од страна на надлежните институции. Официјално предлагаме и бараме итна лабораториска типизација на вирусот. Бараме надлежните ветеринари и научни институции без одложување да извршат прецизна генетска и серолошка типизација на изолираниот вирус од теренските жаришта. По присуството на вакцината, веднаш да се започне со системски и контролирана вакцинација на сите мали преживари на територијата на целата држава, велат од Сојузот на одгледувачи на овци. Од Сојузот дополнително додаваа дека се свесни за предизвиците што ги носи вакцинацијата, особено во делот на меѓународниот промет, но децидни дека зачувувањето на животниот фонд мора да биде приоритет. Предупредуваа дека неконтролираното ширење на вирусот може да остави трајни последици на македонското овчарство. Апелираат на заедничка координација со ветеринарите и институциите со цел навремена реакција, прекинување на синџирот на пренос и заштита на домашниот сточарски сектор.